Утрински стихови од Библијата. 22 јануари. Да се радуваме, бидејќи Тој е милостив. Насити не наутро со својата милост, за да се радуваме и да се веселиме во сите наши дни. Псалам 90:14. Бог ги разбира сите наши слабости и нашите искушенија. И кога ќе му приидеме со скршени срца и со понизен дух, Тој го прифаќа нашето кајање и ни ветува дека ако се фатиме за Неговата сила, да склучиме мир со Него, навистина ќе склучиме мир со Него. О, каква благодарност, каква радост треба да чувствуваме, знаејќи дека Бог е толку милостив. Не би требало да биде тешко да се запомни дека Господ копнее да го положиш пред Неговите нозе сето она што те мачи и збунува, и да го оставиш таму. Оди кај Него велејќи: Господи, моите товари се премногу тешки за да ги носам. Ќе ги понесеш ли за мене? И Тој ќе одговори: Ќе ги земам. Со вечна милост ќе ти се смилувам. Ќе ги земам твоите гревови и ќе ти дадам мир. Не отфрлај ја повеќе својата самопочит, зашто те купив по цена на мојата крв. Ти си мој. Твојата ослабена волја јас ќе ја зајакнам. Твоето жалење поради гревот јас ќе го отстранам. Одзвеј се на повиците на Божјата милост и речи: Ќе му верувам на Господа и ќе се утешам. Ќе го фалам Господа, зашто неговиот гнев се одврати. Ќе се радувам во Бога, кој ја дава победата.